Кризата е надмината и македонската влада сега треба да биде фокусирана на економскиот развој. Ова е пораката на бизнисменот Мајк Зафировски, кој денес одржа работна средба со бизнисмените од Стопанската комора на Македонија. Македонија треба да се фокусира на активности за економски развој. Потребни се истрајност, доверба и блиска соработка меѓу бизнис заедницата, науката и владата. Кризата е зад нас, а бизнис средината е многу подобра од претходните години. Главната причина за неговото доаѓање во Македонија, како што истакна, е унапредувањето на платформата Македонија 2025. Платформата всушност претставува комбинација на привлекување странски инвестиции и поддржување на локалните компании. Кризата во Грција ќе има негативно влијание и врз македонската економија, а излезот е во пренасочување и зголемување на извозот, сметаат македонските стопанственици. Значи, растот на националниот производ мора да биде базиран на развојот на реалниот сектор, пред се производството, и тоа производството наменето за пазари, сега веќе се гледа не само европскиот кој ни беше доминантен, туку и на пазари подалеку од Европа. На денешната средба во Стопанската комора присуствуваа и претставници на странски инвеститори.